Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз е дувло и синоним за криминалот. Аболицираниот криминалец Зоран Заев и злосторничкото здружение во раководството на партијата го претворија Социјалдемократскиот сојуз во промотор и заштитник на се што е незаконско и криминално. Криминалците блиски до Заев завршија во притвор заради тоа што го труја Скопје со кокаин долго време. Дали аболицираниот криминалец Зоран Заев знаеше за црниот бизнис со дрога на неговиот пријател? Дали аболицираниот Заев му помагал на својот пријател во трговија со наркотици и дали од сето тоа земал пари за себе или за партијата? Вистинското прашање е зошто толку време овие криминалци беа сигурни во себе дека нема да одговараат? Дали заради тоа што Социјалдемократскиот сојуз скоро цела година го водеше Министерството за внатрешни работи? Дали заради Оливер Спасовски или Примислав Димовски? Се познавал ли притворениот Сејад Ракич Сонив и дали му помагале? Очекуваме истрагата да даде одговор на уште многу други прашања. Сите кои работеле спротивно на законот мора да одговараат. Местото на криминалците не име во политиката, туку во казнено поправниот дом и Дризово. Граѓаните на Република Македонија на 11 декември јасно и гласно кажаа дека не сакаат да бидат водени од криминалци кои пред очите на целата македонска јавност бараат мито по методот Евро за висето. Затоа речи си половина милион македонци го осудија на пораз Социјалдемократскиот сојуз и неговите криминални и деструктивни сценарија. Зоран Заев и неговите криминални соработници ќе одговараат пред законите и пред граѓаните за злосторничкото здружение кое го формира и кое има за цел да ја раскрчми Република Македонија.